Драган Поповски Дада е роден во Прилеп 1933 година. Академија за ликовни уметности и постдипломски студии завршил во Белград во класата на професорот Јован Кратохвил. Работел како професор на Факултетот за ликовни уметности во Скопје. Остварил повеќе студиски престои во земјата и во странство. Од 1965 година реализирал повеќе самостојни изложби и учествувал на бројни групни претставувања тука и надвор од нашата земја. „Растеж во вертикала“ е скулптура датирана 1972 година. Делата од овој период се сметаат за најкарактеристичен творечки период на авторот. Овој опус припаѓа на така наречената органска скулптура како посебна тенденција во македонската скулптура. Делото претставува мермерна скулптура во вертикална формација на брановидни, флексибилно раскршени облици, чие постоење не завршува на постаментот, туку е со амбиција да го продолжи траењето и во сферите на времето. Структурата на вертикално концентрираните скулптури се состои од крајно стилизирани тутунови лисја кои незначително потсетуваат на појдовниот мотив без тенденција да се предизвика асоцијација на визуелно препознатливо. Формите се високо полирани, со мазни површини, што помага да се добие пречистен, јасен и едноставен облик.